Почитуван колега Зендели, пред нас се избор на четири министри, од кои три се во едно и едно ребрендирање. Имено, тројца министри доаѓаат од Алијанса на Албанците, Правда, Здравство, Информатичко општество. И за мене едно од најголемите изненадувања, ребрендирањето на ДУИ беше на големо промовирана зелената агенда и несфатливо е како може да се жртвува едно вака значајно министерство и релативно успешен министер. Меѓутоа, мислам дека направи една крупна грешка министерот кога спомна дека ќе разрешува околу матка тие платформите, кафичите и така натаму. Сега да ќе видиме, останува Социјалдемократскиот сојуз од плави да идат во зелени. Овде се наслушавме многу за ЕУ агенда, меѓутоа ниту од Социјалдемократскиот сојуз, ниту од ДУИ, ниту од Алијанса не слушнавме за агендата на Соединетите Американски Држави. Јасно ни нотираа дека проблем број еден во државата е криминалот, корупцијата и лошото судство. Трагично е, Алијанса за Албанци го земаат ова министерство, ниту збор што ќе се случи со правдата. Тоа не го слушнавме ниту од премиерот, не го слушнавме ниту во реплика, ниту во дискусија од Социјалдемократскиот сојуз. Причината е многу едноставна. Проблемот со криминалот, корупцијата мора да се бара во дворот на оваа влада. Како и да ја вртите работата, кога американците ќе ви кажат нешто, малку треба посериозно да ги сваќате работите. И проблемот во оваа држава е што никогаш функционерите на Социјалдемократскиот сојуз и на ДУИ не одговарале пред лицето на правдата. Сигурен сум дека промени ќе следат, дека почеток на европскиот пат е токму ова. Борбата со корупцијата, но со почеток од владата на Република Македонија. Благодарам.